would want to acknowledge is progress by North Macedonia over the last 2 years. Го поздравувам напредокот на Северна Македонија изминатите 2 години во сферата на реформите, во областа на владеењето на законите, јакнење на демократските институции. За генералниот секретар на ОПСЕ, решавањето на прашањето со името и договорот од Преспа е јасен индикатор дека кога има волја постои мудра меѓународна поддршка. Тоа треба да ги поттикне и другите во регионот да не се плашат од предизвици, смета тој. Запрашан дали Европа се наоѓа во криза откако не обезбеди консензус за датум за преговори со Европската Унија за Северна Македонија, амбасадорот Гемингер изрази разбирање за разочараноста на Скопје, но упати порака. I do hope that North Macedonia maintains the reform path. Се надевам дека Северна Македонија ќе го продолжи патот на реформи и ќе продолжи да верува во европската визија и ќе го поседува неопходното трпение да почека на позитивна одлука од Брисел. Северна Македонија е исправена пред предвремени избори во април. Расте евроскептицизмот. Што може ОПСЕ да стори за подобрување на политичката клима? Генсекот со став. We can continue to support North Macedonia in implementing reforms that make a difference. Ќе продолжиме да ја поддржуваме Северна Македонија во имплементирање на реформите, што ќе им го подобрат животот на граѓаните. Тоа значи јакнење на владеењето на законите, на демократските институции, поддршка на безбедносните предизвици на земјата, но и од кибернетските напади. Ќе продолжиме и натаму да ја поддржуваме Северна Македонија. За дијалогот меѓу Белград и Приштина истакна дека улогата на ОПСЕ е да го поддржува процесот, што и го прави, но нема мандат да ја замени посредничката ролја на ЕУ.